Игнорирајќи ги апелите од надлежните со постојано полевање на бавчите и дворовите со вода за пиење, одделни жители на приградските населби Караорман и Чардаклија во Штип буквално чешмите на своите соседи ги оставаат суви. Затоа и се почестите поплаки и жалби до јавното предпријатие ИСАР за недостиг на вода за пиење во овие населби. За нормализирање на состојбата, градоначалникот Николов со апел. Апелирам до жителите на село Караорман, жителите на село Чардаклија и останатите жители да во овие летни денови ја користат водата максимално за пиење, за лична хигиена, бидејќи со таквите варијации знаеме што се случи пред неполни две недели, три недели, каде што 2 метра беше распукана во главна водоводна линија 1, и тоа е баш заради ваквите нагли трошење и празнење на резервоарите и може да се случи повторен таков дефект, затоа апелирам да се користи водата за пиење и за лична хигиена, а за се останото да се користи техничка вода.